На почетокот на пролетта, општината Кочани во соработка со комуналното јавно претпријатие Водовод ги реновираше и обнови детските игралишта во градот и населените места и ги санираше оштетените детски реквизити. Секоја година традиционално во месец февруари, општината најпрво прави увид во она што е оштетено и потоа ги санира и ги подготвува за употреба. Оштетувањата се санирани од страна на комуналното јавно претпријатие Водовод и од страна на нашите вработени во општината и сите се доведени во еден нормален ред за да бидат во сервис, односно да бидат на услуга на нашите најмлади сограѓани. Најголеми оштетувања имало на оние игралишта кои се помалку осветлени и подалеку од централното градско подрачје. Најмногу оштетувањата се на локалитетот кај Асном и таму уште не е завршено, имаме уште малку да го завршиме, и на местноста Бавчелук. Порачувам уште сега, уште еднаш, значи, да оние повозрасните, кои што воглавном во ноќните часови ги демолираат, ги сатанизираат тие детски игралишта, да поведат малку повеќе внимание и да ги остават на страна за оние најмладите, бидејќи тие се нашата иднина на градот Кочани. Инаку во Кочани и околината има вкупно 20 детски игралишта и пет повеќенаменски. Заедничките средства кои што се потрошени за реновирање на детските игралишта се во висина од над 500.000 денари.